Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски одржа работна средба со директорите на кочанските основни и средни училишта, на која беа разгледани состојбите во образовните институции, како и тековни прашања и проблеми кои се јавуваат во самото работење. Ова е еден од нашите редовни состаноци кои што постојано секој месец одржуваме состанок со директорите на основните, средните училишта и градинката. На овој состанок на дневен ред ни беа состојбата со завршувањето на тендерите за оваа учебна година, трансформација на работен однос на наставниците кои веќе ги исполнуваат условите за трансформација. Потоа се разговараше за имплементација на новите наставни програми во одделенска настава, се мисли на програмите Кембридж, нивното огромно значење и како е прифатено од учениците најпрво, наставниците и нивните родители. Но секако се расправаше и за тековните прашања и проблеми кои што ги имаат училиштата. По секоја точка веќе имаме заклучоци, значи можеме да кажеме дел од заклучоците, тоа е дека јавните тендери се завршени и се навремени, затоа што огревното дрво веќе е набавено, нафта е обезбедено, значи може да порачуваат училиштата. Не бевме доведени во ситуација да немаме затоплување во училиштата. Систематските прегледи исто така, завршен е тендерот и сите други ситни набавки кои што се потребни. На состанокот посебно стана збор за имплементацијата на наставните програми во одделенска настава по Кембридж. Новите наставни програми кои што се по Кембридж и кои што се имплементираат за наставата по математика и природни науки е потенцирано дека од огромно значење. За имплементација на овие наставни програми многу е битно поддршката од наставникот, од директорот и од родителите секако. Тие се нови наставни програми кои што на учениците на прв поглед не им даваат големо знаење, но сепак треба да знаеме дека тие знаења кои што ги добиваат со таа наставна програма се многу трајни, го развиваат логичкото мислење кај децата и се всушност репер за цел свет за добро.